Моето име е Александра Влажевска, јас сум наставник по хемија и предавам хемија и природни науки во основното училиште Јана Москоменски, Скопје во Република Македонија. Возраста на моите ученици е од 11 до 15 години. Како наставник постојано барам педагошки пристапи, како и да им го олеснам изучувањето на предметите по природните науки. Интердисциплинарниот пристап на предавање ми овозможува да им покажам на учениците како полесно да ги решаваат проблемите од секојдневниот живот со кои се соочуваат секојдневно и да разберат дека природните науки се неразделни и тесно поврзани меѓу себе. Овој интердисциплинарен час се однесува на еден едноставен секојдневен проблем, како да се провери дали едно јајце е варено или живо и да се истражи начин на лесно лупење на варени јајца. За таа цел учениците ги користат знаењата стекнати на часовите по хемија, а се во врска со хемиските и физичките промени, и знаењата стекнати на часовите по физика, а се во врска со првиот Ньютонов закон. Часот е реализиран во мала група на ученици во рамки на хемискиот клуб како додатна активност. Возраста на учениците е 14 до 15 години. In part of activity where students explore, we want them to find out what is the easiest way to peel off hard boiled eggs. We split students into groups or teams of 3 to 4, and we assign each group either baking soda or vinegar, and we also get them an investigation sheet. Before cooking eggs, students will investigate the spinning of raw eggs and they will write their observations. Each group will cook eggs in water with vinegar or soda. When eggs are cooked, they will first investigate their spinning. After that, they will investigate peeling of eggs and collaborate with other students to find out which method of boiling egg will produce egg that is easiest to peel off. За успешно реализирање на интердисциплинарни активности потребна е добра соработка помеѓу колегите, заедничко планирање на часовите според наставните програми и се разбира планирање на потребните ресурси за да можат истите успешно да се реализираат. Активноста може да се прошири па да се истражува и влијанието на други субстанции, како на пример солена вода, да се предизвикаат учениците да ја истражат зелената боја што понекогаш се појавува на жолчката на јајцето и така натаму. На моите колеги кои се уште немаат реализирано ваков тип на часови, особено на оние од предметна настава, предлагам да започнат со едноставни проблеми од секојдневниот живот, кои бараат користење на основни познавања од природните науки, како што е всушност и овој пример. На тој начин, полесно ќе можеме да ги подготвиме нашите ученици да разберат дека природата не е поделена на хемија, физика, математика, туку еден кохерентен систем кој бара интердисциплинарен пристап, а со тоа ќе им изградиме вештини и компетенции за да можат да се соочат со решавање на сложени проблеми на нивните работни места во иднина. Учениците секогаш сакаат да работат кога има експериментални активности, особено се силно мотивирани и љубопитни кога треба да решаваат проблеми со кои секојдневно се среднуваат и кои се видливи за нив. Со интердисциплинарниот приот, учениците можат да ги преминат границите помеѓу различните предмети, конкретно во овој час хемијата и физиката, и да разберат дека учењето хемија и физика не е само помнење на податоци и информации, туку истите можат да се користат за решавање на ситуации од секојдневниот живот.